од Пашамировци сме. Ги носиме убаво и ќе си се учат, ќе си се забавуваат тука. Малку ќе имаме и ние слободно време за работа. Голем помош е за децата, да учен, да знаен, да има се што сакан, да биден повесели за се. Па супер е, значи за моето дете немаше, ова е супер сега што се отвора, децата ќе има поголема култура, сами кои ќе дојдат прво да учат, ќе бидат побезбедни тука, ќе можат повеќе да седат, не знам, поубаво ќе се воспитуваат. Владата на Република Македонија со овој, како и со многу вакви проекти, покажа грижа за секој дел од нашата држава, за секоја општина и за секое населено место. Одлика на Владата на Република Македонија изминатите 10 години се инвестициите и во урбаните средини, меѓутоа и во руралните населени места. Пример за тоа се и проектите на Министерството за труд и социјална политика. Изминатиот период во оваа рурална општина, во општина Кривогаштани, беше отворено дисперзирано одделение на Центарот за социјални работи, канцеларија на Центарот за вработување. Ја отворивме исто така и првата детска градинка во оваа општина во 2014 година. Значи, ова претставува еден вид револуција, историја за самото населено место и за општината, бидејќи се работи за втор објект од ваков тип. Една таква градинка отворивме, односно градинка отворивме во општина Кривогаштани, во населеното место Кривогаштани, пред околу година дена. Моментално, според последните информации, има запишано 40 деца кои, односно родителите ги запишаа 40 деца кои сакаат да бидат во овој центар за ран детски развој.